Започнаа екстерните проверувања на постигнувањето на основците и средношколците во учебната 2015-2016 година. Секој од учениците се тестира по два предмети. Денеска се полагаше првиот од предметите. Од основните и средни училишта во Велес велат дека екстерните тестирања започнале без проблем во 9:30. Очекувањата на професорите се дека нивните ученици ќе успеат да постигнат солидни резултати. Екстерното проверување на учениците оваа година во нашето училиште се одвива во два дена. Првиот ден е денес, значи вторник, 7 јуни, и другиот ден е во петок, на 10 јуни. Учениците се распределени по простории, по термини. Денес екстерното проверување во нашето училиште се одвива во четири термини, во четири испитни простории. Сега за сега, значи, почна на време денес, во 9:30, до сега, значи, сѐ се одвива во најдобар ред. Учениците се подготвени, знаат претходно, нели, кој предмет ќе го полагаат, имаа база на прашања од која што можеа да учат, да се спремаат, се консултираат со професорите и се надеваме дека ќе извадат солидни резултати. Учениците полагаат различни предмети. Денеска го полагаат едниот од предметите кои го дознаа во петокот. Велат дека прашањата во најголем дел се оние кои Државниот испитен центар ги опфати во базенот по сите предмети. Па сѐ беше во ред. Очекуваме добри резултати. Ги имавме прашањата и се потрудивме да ги добиеме и одговорите и ги одговоривме прашањата како што треба. И очекуваме добри резултати. Училиштата предвидуваат по неколку термини за полагањето, во зависност од бројот на ученици кои треба да полагаат во еден ден. Во претходните денови извршивме потполна проверка на опремата, компјутерите, тастатури, глувчиња, извршивме замена на оние оштетени материјали и спремни го дочекавме овој ден. Во 9:30 почна првата сесија на полагање. Имаме денеска три испитни термини. Моментално се одвива, започнува вториот термин и во првиот термин помина сѐ во најдобар ред. Мали ситни проблеми кои тековно ги решивме, така што мислам дека сѐ ќе протече и во наредниот овој ден и во наредните други денови сѐ во најдобар ред, се надеваме. Екстерните тестирања ќе завршат на 11 јуни. Резултатите од постигнатиот успех најнапред ќе им бидат познати на деветоодделенците на 13 јуни поради уписите на 28 и 29 јуни. Останатите ученици резултатите ќе ги добијат на 17 јуни. Екстерното тестирање е воведено во учебната 2012-2013 година. Целта е да се провери објективноста на наставниците при вреднувањето на успехот на учениците.